Штипјанецот Ванчо Хаџиев ќе вози Peugeot 208 од 12-тото коло на наградната игра Фискална во рака, награда без мака, која се емитуваше вчера вечер на македонскиот јавен сервис. Досега од оваа наградна игра, чиј приредувач е Државната лотарија под покровителство на Министерството за финансии, доделени се два стана, две деловни простории, како и 12 автомобили. Покрај главните награди за претходните 12 извлекувања беа поделени 1800 ваучери од 60 до 100.000 денари на добитници ширум Македонија. До крајот на годинава останува уште последното 13-то коло, кое ќе се реализира на 29 декември. Ќе се извлекува еден стан, деловен простор, автомобил, 30 ваучери од 3000 до 60.000 денари и 120 ваучери за прехрамбени производи од по 1000 денари. Учество ќе имаат сите пликоа испратени со сметки кои се валидни од најран датум 15 ноември 2013. Во стандардните бели коверти, покрај фискалните сметки, треба да има и посебен лист на кој ќе бидат наведени податоците за испраќачот. Пликот мора да биде адресиран и не треба да биде напишано ништо друго освен адресата на организаторот и намената за наградната игра Фискална во рака, награда без мака.